Добро вечер, го следите најновото издание на Дневникот на Телевизија Плюс. Се враќаме веднаш по кратките најави. Бочварски на увид на делницата Куманово-Страцин. Советот ја одржа последната седница. Спортски настани за 11. октомври. Министерот за транспорт и врски Благој Бочварски и вице-премиерот за борба против корупција Љупчо Николовски денеска извршија увид во рехабилитацијата на втората фаза од делницата Куманово-Страцин на магистралниот пат Куманово-Крива Паланка. Вкупните средства што се инвестираат за рехабилитација на патниот правец изнесуваат 12 милиони евра. Министерот за транспорт и врски Благој Бочварски, вице-премиерот за борба против корупцијата Љупчо Николовски денеска извршија увид во рехабилитацијата на втората фаза од делницата Куманово-Страцин на магистралниот пат Куманово-Крива Паланка, која е со должина од 16,6 километри, а инвестицијата е во вредност од 7,2 милиони евра. Според активностите на терен и информациите од изведувачот и надзорот, оваа делница ќе се комплетира до крајот на ноември или почетокот на декември, рече министерот Бочварски, додавајќи дека вкупните средства што се инвестираат за рехабилитација на патниот правец изнесуваат 12 милиони евра. Со тоа овозможуваме нов, модерен, безбеден патен правец кој ќе им овозможи побрза и полесна комуникација на сите граѓани од овој дел на земјата. Истовремено засилено работиме на рехабилитацијата на делот од патниот правец од Куманово до село Војник и очекуваме напролет следната година целиот овој патен правец исто така да биде комплетиран. Она што е уште поважно, владата е силно посветена на докомплетирање на целиот коридор 8. Морам да споменам дека активно работиме и на изградбата на експресниот пат од Ранковце до Крива Паланка, како и изградбата на проширувањето на третата лента од патниот правец Крива Паланка до граничниот премин Девебај. Вкупните инвестиции што ги вложуваме овде во патната мрежа во целиот овој регион изнесуваат преку 80 милиони евра. Целата рехабилитација е поделена во две фази. Николовски посочува дека првата фаза е од Куманово до селото Војник во должина од 15,2 километри во вредност од 4,7 милиони евра. Овој дел е во завршна фаза и според динамиката се очекува да во текот, како што спомена и министерот, најдоцна до крајот на следниот месец, но сите наши очекувања во дискусија со изведувачот се дека средината на ноември истиот ќе биде завршен и затоа за молниц. И благодарност на сите на трпението, на сите оние кои што патуваат од Крива Паланка кон Скопје. Ова е работа која што се прави еднаш во 40 и 50 години и навистина ќе се стрпим уште месец дена за да комплетно го заврши изведувачот и овој проект како дел од градежната офанзива која што имаме во североистокот на државата како никогаш досега. Како дел од паневропскиот коридор 8 до изградбата и модернизацијата на магистралниот пат Куманово-Страцин е од витално значење не само за овој регион, туку и за целата држава. Вице-премиерот Николовски посочува дека секоја инвестиција во изградба, рехабилитација или модернизирање на патиштата е инвестирање во развојот на економијата. Оваа влада гради и инвестира во секој град подеднакво, а во североисточниот регион се случува вистинска експанзија, потенцира Николовски. Поради временските услови е одложено отварањето на сајмот Денови на медот. Од Сдруженијето Пчела информираат дека дополнително ќе соопштат кога ќе се одржи манифестацијата Деновите на мед. Требаше да започнат денеска пред Центарот за култура, а да траат до недела. Најавено е учество на 15 излагачи. Манифестацијата се организира со поддршка на Општина Куманово. Кумановскиот совет денеска ја одржа последната седница. Досегашната председателка Атина Мургашанска изрази задоволство од работата на ова тело, реализираните проекти, спроведени измени. Пред советниците се обрати и советникот со најдолг стаж од 20 години Ферис Дервиши.
Благодарение на залагањето на Советот на Обштина Куманово со подршка на UNDP, на Швајцарската агенција за развој, ние обезбедивме средства за реконструкција на фасадата, на прозорците, на кровната конструкција и на дел од учениците, со што сме особено горди. А како состав на Совет се изборивме и второ пласираниот проект за адаптација на дел учениците на Основното училиште Христијан Карпош, исто така да биде финансиран, но од средствата на буџетот на Обштина Куманово. Овие форуми на земницата се надевам понатаму ќе бидат редовна пракса, особено во креирањето на буџетот на Обштина Куманово. Сакам тука да изразам една голема благодарност, прво за соработката, за толеранцијата и за активностите што ги имавме во периодот од 4 години. Сакам да им се заблагодарувам и на поранешните советници, почнувајќи од 2000 година до сега, бидејќи јас непрекинато бев 21 година советник во Советот на Општина Куманово. Една посебна благодарност до сите мои сограѓани кумановци, што ни дадоа поддршка за да ние тука го изразиме и го кажуваме вашиот збор, бидејќи ние сме продолжена рака на граѓаните и тука сме биле секогаш за решавање на потребите на нашите сограѓани. Уште еднаш една голема благодарност, а на идните советници и посакувам успешна работа, здравје и да ги остваруваат сите потреби и барања на граѓаните. Со една препорака. Без оглед на тоа дали пратеник ќе бидете, дали министр ќе бидете, дали советник ќе бидете, секогаш да бидете во средина на граѓаните и на вашите близки. Планинарите од Сдруженијето за планинарење и заштита на планини Козјак 2013 ја одложија планираната акција за пошумување на површините во Козјачијата кои летово беа уништени од катастрофалните пожари. Како што информираат организаторите, акцијата не се откажува, туку се одложува поради лошите временски услови. Дополнително ќе биде утврден нов датум кога ќе се изврши оваа акција. Како подобро да се живее во Куманово? На кој начин економски да зајакне градот? Дали доволно се инвестира во основните и средните училишта? Какви се очекувањата од престојните локални избори? Ке слушнете вечерва во емисијата Став, во која гостува Беким Салију, кандидат за градоначалник на Општина Куманово од коалицијата на Алијанса на албанците и Алтернатива. Првично, значи, треба се фокусираме на постоечката, првата индустријска зона. Таа е многу запоставена, целиот град ја знае. Јас мислам дека најпрво треба таа индустријска зона да се реновира, да се направи нова инфраструктура, да се има пристап до неја и да се овозможи сегашните бизниси кои се таму, да се овозможи да инвестираат, да ги реновираат своите капацитети и дури тогаш, зошто да не биде и Речица или некоја друга локација, се во својство да биде за добро на граѓаните. Сега, кога се работи за економскиот развиток на градот, мислам дека днес не е само до индустријските зони. Ја тука ги гледам како главни фактори микро и малите бизниси во градот. Таму јас спаѓам со мојата семејна работа и мислам дека од тука потикнуваат сите добрите приливи што треба да ги имат граѓаните. Затоа што кога се труди човек со семејство, со семејен бизнес да направи нешто, тогаш е тоа наискреното нешто. Мислам дека и вработените кои работат во такви микробизниси или од тој стил на некоја дејност, секогаш има почесни намери и дури мислам дека тогаш се стварат и блиски релации помеѓу газдите и вработените. И од тој аспект мислам дека тука е суштината, бидејќи кумановци секогаш повеќе сакаме дружба, сакаме да бидеме она кумановци со традиција, па зошто тогаш да не направиме и убави работи во економија.
За трајно решавање на метежот со паркирањето и воспоставување на ред во сообраќајот во Централното градско подрачје во рамките на буџетот на Општина Куманово, во наредните 4 години планираме изградба на 3 нови катни гаражи, најави кандидатот за советник од НСДП Благојче Јакимович на денешната пресконференција. Повеќе од прилогот што следува. Со пари од буџетот на Општина Куманово во наредните 4 години ќе се изградат 3 нови катни гаражи со вкупно 1418 нови паркинг места, со што трајно ќе се реши сообраќајниот метеж во градот, најави на денешната пресконференција Благојче Јакимович, кандидат за советник од НСДП. По претходно спроведени истражувања на јавното мислење, односно по вашите препораки, предвидуваме изградба на катни гаражи на следните локации. На градежна парцела помеѓу Домот на културата и улица Тане Георгиев, катна гаража со вкупно 140 паркинг места, кои ќе можат да ги користат и граѓаните од околните згради и улиците од непосредната близина. На градежна парцела за трговскиот комплекс НАМА помеѓу улиците Ленинова и Доне Божинов, планираме изградба на катна гаража со капацитет од 912 паркинг места наменети за сите граѓани и изградба на катна гаража на градежна парцела зад Центарот за вработување Куманово и Центарот за социјални работи на улица Тодор Велков со вкупно 366 паркинг места наменети за вработените во околните институции и за сите граѓани кои имаат потреба од паркинг место. Јакимович посочи дека дополнителните паркинг места во Централното градско подрачје ќе значат ослободување на улиците од непрописно паркираните возила и ќе придонесат за нормално одвивање на сообраќајот во Куманово. Оливер Илиевски, кандидат на СДСМ за градоначалник на Куманово, денеска оствари средба со стечајни работници од Куманово, на која што заеднички се согласија дека владата досега направи многу за нив, како никоја друга влада предходно. Оваа влада, предводена од СДСМ, имаше слух за оваа категорија граѓани и со закон за материјално обезбедување на невработените лица поради приватизацијата на предпријатијата со доминантна собственост на државата обезбеди можност да остварат месечен надоместок во износ од 9242 денари, односно 34% од просечната месечна нето плата, исплатена по работник предходната година. Со последната измена, речиси 13000 лица ќе добиваат материјален надоместок до вработување или до пензионирање. Кино на отворено, стипендии за младите таленти, ни за фестивали, меѓу кои и Кумановско културно лето, се програмите што ги ветуваат од граѓанската иницијатива за наше Куманово. Со квалитетна културна и уметничка програма ќе го збогатиме социјалниот живот на кумановци, ќе обезбедиме низ активности и настани за сите етникуми, ветуваат од граѓанската иницијатива за наше Куманово. Кандидатот за советник Николај Павловски информираше дека нивната програма предвидува Кумановско културно лето на спомен Костурница, урбана так фестивал на транс и техно музика и хип-хоп револуција, фестивал на хип-хоп и рап музика, рок-фест, мото-фест, детски фестивал, театар на отворено, културен центар или постојна изложбена поставка. Кино на отворен простор во рамките на реконструираниот градски парк. Изработка на туристички водич за култура и историја на Куманово со цел зголемување на туристички капацитети. Промоција на локални атрактивни дестинации. Ќе го зголемиме буџетот за културната програма на општината со цел збогатување на програмата, ќе организираме летен филмски фестивал на отворено. Од иницијативата за наше Куманово нагласуваа дека општината ќе биде потик за сите млади таленти. Предвидени се стипендии за талентирани и креативни млади кои сакаат да творат во делот на културата и уметноста. Поддршка и промоција на нови филмски проекти, заштита и ревитализација на сите објекти и локации кои се символ на локалната култура, зачувување на локалната култура преку поддршка и стимулација на сите здруженија кои се занимаваат со творечка дејност,
продолжуваме со активно организирање на сите културни настани и фестивали по кои е препознатливо Куманово, како и креирање на нови културни настани и фестивали за секоја присутна, субкултурна или тренд кој е популарен кај младите и повозрастните генерации. Ќе организираме големи културни настани каде сите етникуми од овие простори ќе имаат можност да ги представат своите културни вредности. Символи во различни креативни форми, дружејќи се и учејќи едни за други, меѓусебно препознавајќи ги своите вредности. Проектите е предвидено да се реализираат во следниот мандат, за што бараат подршка од граѓаните. Вложуваме во санација и изградба на речните корита. Изминатиот период уредени се коритата на Липковка и делот Кумановка. Ке продолжиме со овој интензитет и во следните 4 години. Општината ќе направи капитални инвестиции и во уредување на сите речни сливови во градскиот дел, почнувајќи од автопатот па се до завршување на речното корито до Кумановска бања. Најави Максим Димитриевски. Имаме врнежливо време. Општина Куманово во континуитет вложува во санација и изградба на речните корита. Во изминатиот период инвестираме во уредување на речното корито на река Липковка и дел од река Кумановка, во делот кај градскиот парк и дополнително на локација Средорек. Токму поради овие инвестиции на општината, ние денеска не се соочуваме со десениските проблеми на излевање на речното корито. Во изминатиот период вложивме и во чистење на речните корита и барам од граѓаните да ги одржиме чисти. Ке продолжиме во тој интензитет дополнително да ги чистиме, но исто така сакам од овде да најавам дека во иднина и во следните 4 години Општина Куманово ќе направи капитални инвестиции во уредување на сите речни сливови во градскиот опфат, почнувајќи од автопатот па се до завршетокот на речното корито на локација Кумановска бања. Со тоа ќе добиваме и нови површини, каде што ќе може да се уредат и постоечките зелени појаси и реконструкција на градскиот парк во Куманово, во нов современ смарт парк и дополнително зелениот појас на локалитет Проевце, каде што сакаме да изградиме нов зелен појас, градски парк и едукативен центар за одржување на летни училишта на најмладите. Дополнително и нов парк на локалитет Карадачки одреди или населба Тоде Мендол. Ние имаме намера да го озеленуваме и секако да го заштитиме и чуваме сето тоа што ни е подарено од природата. Со неколку спортски настани ќе се одбележи 11. октомври денот на народното востание. Во организација на Општинскиот сојуз на спортови ќе се одржи аикидо семинар, тениски турнир за деца до 14 години, атлетски митинг, ракометен турнир, пинг-понг турнир. Во понеделник со почеток во 11 часот ќе се одржи и манифестацијата со положување цвеќе пред спомен Костурница. Нешто подоцна во 12 часот е закажана и велосипедската трка Трофе 11. октомври. Истиот ден ќе се одржи куп во спортско риболовство. Повеќе од изјавите во продолжение. Во сабота, значи 9 октомври, се планира да се одржи, значи атлетски митинг кој го одржуваме традиционално веќе 9-та година. Првично ќе има, значи, натпревар за помали дечиња кој ќе започне во 11 часот, кој ќе настапа сите клубови во државата. Кој има повеќе дисциплини, а на главната атлетска програма ќе започне во 13:30 часот, каде што ќе има, значи, настапи во машки, исто така и во женска конкуренција на 60 метри, 200 метри и скок во далечина. Се разбира, тука ќе биде она наша традиционална фамилиарна штафета во концепт, нели, како што и ги има само ке нас, но се настапува едно семејство со тројца членови, каде што и се трча три пати по 200 метри. Традиционална велосипедска трка Трофе 11 октомври. Трката се организира во чест на празникот, од како почнал празникот да се празнува во нашата држава, значи толку е стара и велосипедската трка Трофе 11 октомври Куманово. Значи тука се вклучени Општински сојуз на спортови Куманово, Општински совет за безбедност во сообраќајот на Куманово и нормално велосипедскиот клуб под покровителство на Велосипедската федерација на Македонија. На трката ќе земат учество пред главната трка, ќе земат учество дечиња од
сообраќајот, значи ќе има детски семафор кои ќе се надпреваруваат за прво, второ, трето место и тоа ќе ги биде финале во нивната програма на детски семафор и потоа стартува во 12 часот велосипедската трка Троф 11 октомври Куманово. Нова трка ќе настапат велосипедски клубови од Република Македонија. Планиравме да дојдат и клубови од странство, али заради ситуацијата, пандемијата која не зафати, нема да присутуваат други странски надпреварувачи, ќе останеме само на нашите домашни од Македонија. Сите ќе се надпреваруваат за ранг листа на Велосипедската федерација на Македонија, што мора да нагласам дека тука велосипедскиот клуб ВЛМ Куманово е во водство на таа ранг листа, се наоѓаме на првото место и се надеваме дека и после оваа трка ќе остане ситуацијата иста. Во рамки на проектот од Erasmus Plus програмата надогради се со Google алатки и мобилни апликации Државното средно училиште Киро Бурнас од 25. до 31. јули годинава беше домаќин на представници од партнерските училишта од Португалија, Турција, Полска и Италија. Координатор на проектот е училиштето од Виалонга, Португалија. Целта на посетата се активности поврзани со проектот кои се состојат од изготвување на тестови и квизови со примена на Google алатки кои наоѓаат примена во оценување и проверка на знаење во онлайн наставата, како и подобрување на комуникативните вештини по користење на англискиот јазик. Покрај тоа, гостите имаа можност и да се запознаат со културно-историските споменици и природните убавини на Куманово, информираат од училиштето. И во продолжение вестите од Македонија. Доцна синоќа на меѓународниот аеродром во Скопје пристигна нова група од 149 граѓани од Афганистан. Станува збор за стипендисти на фондациите Отворено општество и граѓани кои работеа во меѓународните мисии за развој на демократијата во Афганистан, како и членови на нивните семејства. Граѓаните ќе бидат привремено сместени во Скопје додека не се обезбеди трансфер до нивната крајна дестинација. Трошоците во целост се покриени од меѓународните организации. Последувањето доцна синоќа беше спроведена стандардната процедура, безбедносна проверка и заштита, медицинска подршка, PCR тест и можност за вакцина. До сега во земјава пристигнаа вкупно 450 граѓани на Афганистан, за кои институциите прават се да се чувствуваат безбедно, овозможувајќи им ја целата потребна подршка и помош во текот на нивниот привремен престој во земјава. Министерството за здравство ја објавува анализата на вакцинирани од позитивни случаи со COVID-19 во периодот од 6 август заклучно со 7 октомври. За вакцинирани се сметаат лицата кои се вакцинирани со две дози и поминале најмалку 14 дена од примање на втора доза вакцина. Во период од 6 август до 7 октомври на територија на државата 38.019 граѓани се позитивни од тестирани на COVID-19. Од 24% биле целосно вакцинирани, односно 9163 лица. Голем е бројот на невакцинирани граѓани кои се заразиле со COVID-19. Според статистиката за изминативе 2 месеца, 28856 граѓани, односно 76% од позитивните на COVID-19 не биле вакцинирани. Процентот на хоспитализирани лица кои се невакцинирани изнесува 81%, додека само 19% од сите моментално хоспитализирани пациенти се целосно вакцинирани. Смртноста кај невакцинираните е драстично поголема, покажува анализата. Минималните трошоци на едно 4-члено семејство во септември се зголемени за околу 50 денари во однос на август. Според Сојузот на синдикати на Македонија, која изработува синдикалната потрошувачка кошница, во септември минималните трошоци изнесувале 34.393 денари, што во споредба со август представува зголемување за 51 денар. Најмногу пари се трошат за храна и пијалоци, зашто минимално се потребни 14.662 денари, додека за платење на режиските трошоци потребни се 10.839 денари. За хигиена минимум би се потрошиле 2.385 денари, а за превоз 2.539 денари. В
Времето денеска во Куманово беше облачно со дошт. Максималната температура се искачи до 13 степени, а минималната беше 7 степени Целзиусови. И за утре метеоролозите најавуваат облачно време со врнежи од дошт. Дневната температура ќе достигне 11 степени, а утринската ќе биде до 8 степени. Тука е крајот на дневникот, ви благодарам за вниманието и ви посакувам пријатна вечер.